Почитувани сограѓани, би сакал да упатам една информација до сите наши сограѓани, претежно лозари, кои што на 21-ви, 22-ви, односно минатиот викенд, доживеа така наречена елементарна непогода. Во атарот на Тиквешијата, во атарот на многу села имаше огромни измрзнувања, некаде дури и до 100%. Оттаму би сакал, еве, целокупната јавност, претежно лозарите, да ги информирам дека Владата на Република Македонија стои во целост зад намирувањето на и штетите кои што беа нанесени врз лозарите, бидејќи се работи за поголем обем на измрзнување. И во тој смисол, наредните неколку дена ќе имаме комисии составени од ресорните министерства и подрачните министерства во Кавадарци, во мешовит состав, заедно со луѓе од Скопје, кои што ќе дојдат и ќе ја утврдат висината на штетата во проценти, а потоа ќе следи најверојатно одлука на влада за количината, односно висината на надоместот кој што треба да биде исплатен. Оттаму би сакал, еве, уште еднаш да ги упатам сите засегнати, претежно лозари, да она што се бара како документација да биде доставена до ресорното Министерство за земјоделие или подрачна единица во Кавадарци, и со увидот и записниците, имотниот лист кој што ќе треба да го достават, да се изготви еден документ кој што ќе биде доставен до влада, за да во иднина очекуваме солиден износ кој што ќе биде еден вид обештетување и надомест на штетите кои што, за жал, нема да бидат само за оваа година, туку ќе бидат и за наредната година. Исто така би сакал да информирам дека во текот на денешниот ден јас лично ќе бидам присутен на состанок во влада со вршителот на должност премиер на Република Македонија, господинот Емил Димитриев, и сето она кое што ќе испадне како информација, дополнителна информација на оваа тема, ќе бидете благовремено известени.